Дами и господа, добре дојдовте во новото издание на Никој како. Убаво попладне ви посакуваат вашите домакини, Катерина Тодевска Спасик и Ненад Ѓоргиевски. Среде овој асфалт жежок беше моја дива јагода. Зборот збогум, збор е тежок, кога некој силно засакаш. Се преправам, а знам зошто од мене за миг се откажа. Ноќва пијам црно вино и од твоите очи во црно. Не би сакал да те сонам, а те сонам уште почесто. Се претвори во твој шепот. Од усни тешко ќе ме избркаш. Излажи ме уште еднаш, кажи дека не ми требаш, да не бидам твое минато. Заведи ме уште еднаш, ко да веќе срце немаш и каменот ми е потопол. Дај бар излажи ме уште еднаш, кажи дека не ми требаш, да не бидам твое минато. О, заведи ме уште еднаш, кога веќе срце немаш и каменот ми е потопол од него. Браво! Здраво, здраво за Фидбек Бенд! Па таков старт сакаме, бе. Музика да има, да се развеселиме, расположиме, да ги опуштиме и нашите гледачи, а и ние овде во студио. Кај вас е секогаш така и баш ми е драго што ете секогаш е убаво. Што се вклопивте во тоа дека така треба да биде. Така е. А знаеме дека и е така по дома. Вие сте на Телма, така е, во новото издание. Значи, 37 во Скопје, не знам како е низ Македонија, најубаво пред Па летото дојде. Да, со 37, така? Така е. Абе, 37 на кај 40. Да не се жалиме, пошто се жалевме пред две недели, врне ова што е со време, што никако не ни се погодува. Не, не, сега ни е погодено. Погодено ти е? А тебе не ти е? Многу е топло. Па ти стави уште малку коса на тебе, ќе видиш. Многу е топло, нормално. Така ли? Да ме штити, бе, не, но. Дури и мене ми е топло кога седам на тебе. Ко со јамболичка, значи. Значи, и мене. Значи, така, така. Ќе се смени се. Не претеруј. Да им посакаме добре дојде уште еднаш на Фидбек. Да. Во нов состав, ако може да кажеме така, имате придружба, одлична придружба, додаток кој што верувам дека ќе придонесе да бидете уште подобри. Кажа? Повелете, колешки. Да. Александар Тасевски! Игор Гудевски! И таму се Димитар и Иван! Е, ова за Димитар и Иван, дека двајца подобро. Уште двајца ни фалат. Уште двајца ни фалат. Ги поздравуваме, не гледаат? Да, да, секако. Како се викаат? Стефан и Мајкл. Стефан и Мајкл, чао! Следниот пат вие. Добри ли сте? Супер. Добро. Одлично. Да. Жештините дојдоа, ама жешко е и што се однесува и до бендовите и музичарите, нели? Изминатиот период имаше матури, полуматури, свадбите веќе во полнек. Верувам дека закажано и верувам дека успешно ви тргна нова соработка. Ајде, ние постојано зборуваме за нова соработка, нели? Аце ви се придружи, малку да позборуваме. Како се случи? Па, ајде, се случи спонтано некако, значи, ние одамна се знаеме со Аце од играорни уште, од Од играорни се знаеме. Ма и ние одамна се знаеме со Аце, па не го викнавме да води. Се шегувам. Сега, сите се знаеме многу одамна. Многу одамна се знаеме. Така. Аце и пеел на свадба кај дотичната водителка. 17 години. Да, 18-та оваа година ќе биде. На најтоплиот ден таа 2007, 21 јули, 45 во сенка. Да. Тоа е. Продолжи, така беше слободен за соработка, се договоривме многу брзо, многу лесно, се најдовме у муабетот. Како се договарате? Шо му кажуваш? Ќе ти дадеме поише од овие што те бараат другиве? Па не. Трансфер да направи. Не, друго му е муабетов, значи ти рече пет души сте. И сега, пејач немавте, ви фалеше? Или? Да, во моментот ни фалеше пејач, така да само Аце ни се придружи. Се договоривме многу лесно, без посредници, без менаџери. Добро, тоа е најважно. Без оваа провизија, да, да. Така да, он се вклопува во репертоарот што го свириме, ние добро го познава. Добро го познава, пошто и ние слични, и ние свириме, значи, клубови, свадби, прослави, така да мислам дека се чувствува како дома. Да, да, тоа сигурно. Имаше еден период кој што, нели, јас бев слободен, имав потреба, нели, од некој бенд и така случајно се погоди кај нив да имаат потреба од пејач. А со оглед на тоа што добро се познаваме, инаку се знае дека, нели, група кога се прави треба добро да се размисли, не може со секого. Не може секој. Добро, но ти почна во група, нели? Ајде да се навратиме, право бенд, така е, нема кој не. И сум си навикнат да работам со бенд и тоа секогаш ми фали. Значи, кога и да пробам да работам сам, едноставно сум навикнат на таква енергија позади. Да. Да биде лајв позади тебе, да има. Да, да. А за Фидбек сметам дека ги сметам за одличен бенд, многу време постојат и мислам дека баш тука ми беше местото и ете сега, Одлично. сега супер ми се работи. Се радуваме на нови соработки, верувам нови успеси. Веќе почнавте како се придружи Аце, имате нова песна, нов спот. Еве ќе ѕирнеме на YouTube канал, веќе на вашиот YouTube канал е достапен, така да режија, додека го гледаме спотот и слушаме, малку да промуабетиме. Ќе ни кажат што како околу песна, ајде, зборете. Да, па, песната е дело на Драган Ристовски Дац, на Гога Вучич. Комплетен автор. Да, и неговата продукција Индустријал Медија, значи се погрижи за спотот на песната. Па сега ете, ќе погледнат, се надам, ќе им се допадне. Така е, приказна си има. Што се однесува до стилот, нели, инспирација и така натаму. Па добро тоа дека на Даце музиката и текстот, он е комплетен автор, па дури они спотот ни го снимаше, сите идеја беа негови. Тоа морам да го пофалам. Не се мешате вие? Ретко кој може да го направи. Па во одреден дел, доколку има некоја замерка, да. Меѓутоа тоа беа некои така ситни детали кои што јас сметав дека треба да се променат. А инаку, па скоро да не речем 90% сите идеи беа на Дац, дури они спотот и видеото го снимаше, и музиката, и аранжманот, и текстот, значи он е комплетен автор, тоа ретко може да се види. А песната е, како да кажам, одлежана на некој начин, неколку месеци, да. Им стоела во фиока и, па ние додека преговаравме веќе, пошто јас имав некои исто две-три песнички кои што планирам да ги снимам, кои што, нели, ми на некој начин исто стојат во фиока, во даден момент ќе видиме кога ќе ги снимиме. И ми ја пушти Игорче само демото, вика, еве да чуеш, имаме некоја песничка, па да видиме со што да почнеме, што најпрво да снимиме. И на прво слушање песната, обично, барем ја така размислувам, на прво слушање кога ќе ти остави впечаток и од кога ќе ја чуеш прв пат, кога ќе извадиш слушалката, после ако ти зуи у глава истиот рефрен, тоа е за мене добра песна, која што, ете, може да се запамти. Одлучивме да ја снимаме, ете, пробавме све тоа на брзински да го изреализираме пред да започне летот и еве сега ќе го пуштивме и спотот, така да. Така е. Така. Тоа ни е имено и поводот, нели, да се видиме во студио и да поразборуваме за она што е ново. За новото. Па вие само средава слободна или имате и други слободни денови со Па, ќе ви испраша како. Дадете распоред. Сабота, вторник ни е недела. А другите денови ви се регуларно. Да. Па од четврток до недела. Обично викендите ни се зафатени, до душа сега и прават свадби и во понеделник. И работни денови. И работни. Работни денови прават. Меѓутоа тоа се, нели, да не речам, август, септември има некои такви настани, понеделник, вторник. Да. А инаку, претежно само викенди работиме, преку недела, кој има некои други обврски, работи, кој нема, оди некаде на одмор. Не, да, црне. Како јас и Ненад, така да се гледа кој одмара. Најцрни сме. Сонцето многу не сака. Не сака сонцето, тоа не дека вие многу време сте поминале на плажа, нема врска, глупости. Сонцето само кај вас. Само кај нас. Чуди, сега е поделено, сега и кај Ацо малку. И тоа јас бегам од сонцето, па е вака. Не, може. Да, бегам. Значи, ако не бегам, замисли како. Као, не знам. Ќе бидеш како мене, бе, ја не бегам. Не, но. А, да се пошегуваме малку. Во која насока размислувате сега како бенд, нели? Еве, нова песна. Обично имаме бендови во Македонија кои што се одлични бендови за она што, нели, си го работат, народски кажано, тезгите и супер тоа функционира. Вие сте од оние другите кои што сепак издаваат и авторска музика. Тоа значи дека ќе се издаваат периодично нови песни, ќе се учествува по фестивали, не знам, некоја таква идеја. Во која насока ќе функционирате? Во тој дел. Може да очекувате наскоро нови песни, нови проекти со видео спотови, со видео записи. Ќе претендираме да одиме во таа насока, да снимаме наша музика. Да. Па планот ни е да снимеме и понатаму, и има уште некои си две-три песни кои што ќе видиме за што ќе се одлучиме. Меѓутоа, отом потом, ете, сега сакаме оваа песничка да ја испромовираме, да помине, нели, луѓето да ја слушнат, да разберат за, сепак е ова, нели, нова соработка наша. Да не видат во еден таков состав, еве, веќе неколку свирки одсвиравме заедно, мора да кажам дека све убаво, онака, гладко убаво се проаѓа, свирките поминуваат перфектно. Кога би направил паралела на Браво Бенд некогаш и еве сега Фидбек, нели? Што е смената? Па, нешто слично е. Може би затоа се одлучив да, нели, да Не зборувам компаратива како време, како временски. Што беше различно, како начин на забава, како функционирање на бенд, на еден настап. Ме разбираш како е, од до. Добро, со текот на времето се сменија работите малку, а? Мислам дека тоа време беше така некако поубаво, поинтересно, да. Помлади, обожавателки. Може би грешам затоа што сега јас многу, нели, не се движам, не излегувам, не знам што многу што се случува, нели, тој ноќен живот малку го ставивме на страна. Зборам од типот на дискотеки и клубови, малку е тоа за нас сега веќе, нели, поминато, не е превише. Затоа сега, ете, имаме некои приватни забави, имаме свадби, некои концертчиња и така. Мислам дека порано и повеќе беа експонирани онака дискотеките, значи имаше многу, само во Скопје имаше 10 дискотеки кај да излезеш. Сега, за жал, нема сега. Да, не, има, ама не е како што беше. Така. Тоа време ние мислам дека не може да се врати. Мислам, преубаво време и не би можел да го споредам со ова. Да. Со ова сега, знае, не знам како. И во сите градови имаше барем по некој клуб онака добар. Не можам да сватам дали е тоа со годините, знаеш, како што викавме порано бабине, дедовци, на која викаат, е, во наше време, дали сега се сведуваме на тој муабет во наше време, или на вистина времето се смени и на друг начин младите сега се забавуваат. Тоа не можам да го одгатнам уште, очигледно затоа што во 10:30 си легнувам, така. Јас у 12. А, за тука негде, ако е свадбава до 12. На джуниор. Уида, не веќе. Куфа. А, може лајв, се договоривме да чуеме нова песничка? Да, да чуеме нова. Чисто? Да пееме рефренче? Да, да, зошто да не? Зошто да не? Па да, тука пресек да направиме, па да одиме на прашање игри, така ли? Да. Абе, концепт има овде. Пали, пали, запали сите наши слики, сите спомени. Мислев ќе се промениш, но ти само правиш нови глупости. Сега пали се пред себе, нека гори се до темел, во пепел да се претвори. Пали, пали, запали сите наши слики, сите спомени. Мислев ќе се промениш, но ти само правиш нови глупости. Сега пали се пред себе, нека гори се до темел, во пепел да се претвори. сѐ за тебе што сум направил. Браво, дечки. Браво, браво! За прв пат во живо. За прв пат во... Да. Има нешто премиера. Ма, за прв пат. Ние сме ви многу благодарни што вака сте во овој состав, за да, нели, слушнеме и да биде тоа уште подобро. Ајде, ајде, кој сум јас? Дали смисли личност за колегава? Пиши тогаш, Аце, не препишувај, не гледај. Не гледај. Океј. А само, мајстор, ако може, оф телевизорот. Овча. Чекај да видиме шо ни пишува. Да, не ни гледаат таму кои се. А, нема, со ова исто ќе пишува и Александар? Да, поубаво пишува, јасно пишува. Значи, треба да му напишеш лик популарен. Дали е пејач, актер, водител, што ти доаѓа на памет? Не е битно дали од Македонија, немој само политичари, не. Нема политичари. Зошто? Не. Пошто кога ќе почнеме од која партија, нема да знаеме да завршиме. Така да, политичар не. Одма печат ќе ни стават. Не, него ќе треба да ги наредиме сите. Дали е наш или светски или балкански, оставам на тебе. Што ти доаѓа? Ете така. Добро. Може. Океј. Океј. Мислам дека нема да го погоди, ама... Сврти го наопачки. Сврти. Сврти вака само, вака. Аха, аха, да, добро. Сврти го по тоа, чекај малку. Ќе видите, ајде, Александар, што се брзаш? Сега? Сега ти напиши му. Ти напиши за За него. Игор, не гледај. Мора целосно име и презиме. Не, може и за да знаеме за кого се работи. Знае, да, да, добро, може и само име. Ајде. Не знам. Не гледај. Бенце моли да не кажува. Бенце моли да не кажува. Добро. Чекај малку за. Добро, одлично. Леле, леле, леле. Можеш веднаш да ми ги ставиш наочарите, без да види. Наочарите. Е, така. Стави ги наочарите. Чекај, наочарите? Да, да, кај него. Ето така. Ќе си ги ставам кај мене. Добро. Е, не, не, овие кај тебе. А овие кај тебе? Стави му. Помогни му. Ајде. Ајде, значи, со да и со не може само да се помага. Ако негде се заглави, тука се водителите. А бога ми бендот. Но, да видиме како ќе оди. Кој прв да почне? Камера види, камера ги видовте? Одлично. Еден кон друг, свртете се. Не знам дали е мајстор или е дрон. Убаво му стои. А? Нели? Не смее сега. Значи, можете напоредно кој како сакате. Само да и не, другиот одговара. Ајде, прашувај за себе. Каде да одмориме ја и ти? Пејач? Не. Глумец? Да. Кај го најде се? Македонски? Да. Може би и глумец и пејач? Да. Игор Џамбазов? Не. Ама блиску си. Па не пеел, ама пееше некогаш. Аха. Главна професија актер. Актер, актер, актер. Кажи ми како се викаше. А пошто сега кај нас актери ви пеат, така да. Пеам. Добро, и уште нешто, не, да, да, така е. Да, да. Ќе те молам со да и со не. А, да. Ајде, реди ти, па сак може ќе погодиш. На среќа. А не може нешто прва буква, последна буква? Сега ти па три прашања само постави. Не може, постави уште некое прашање, јасно ќе ти е. Од Скопје? Да, од Скопје. Не. Уствари, да, не е од Скопје. Не е од Куманово. Скопје. Така. Од Куманово. Од Куманово. Тој. Кажи го. Ајде, ајде. Ружа дома е? Ружа дома е? Аце, памти фаци, Да. не памти имиња, малку тоа му е мана. Објасни го, баш ме интересира како би го објаснил. Како изгледа? Ово што мислиш на него, ама не. Ама не тој е, за на врв на јазик ми е. Леле, човече. Кој, кој е? Пошто двајца има од таа, од тој град. Куманово е, Да, од Куманово, Рој. Двајца. А, чекај, води Златна Бубамара? Ја Водеше. Водеше. Водеше, да. Е, па го знаеш. Е, кој Тоа е? е. Т. Тоа е. Т. Ајде. Коцев, така беше? Не, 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 тој е Другиот. малиот. Тој е помладиот. На Т. На Т. Тони! Тони Тони Михајловски, Тоа е, така. Чекај, Тони, а другиот од Куманово? Исто, Сашко Коцев, да. Е, Сашко, па мислев на Сашко, да. Ти на него мислеше. Па тој е помал. Помал е, затоа ти вика помал. Ти си. Ај сега, ај сега да те видиме. Водител? Далеку е водител. Пејач. Не е водител, не. Не. Пејачка. Кога ќе стигне до главното, лесно ќе го погодиш. Ја. Да. Актер? Не. Фудбалер? Никако. Кошаркар? Спортист? Не. Добро, тоа да фрлиме, значи, што може да, новинар. Само не требаше да ти дозволам да го ставиш, пошто пак со политика. Пошто кажа не политичар, ама добро, не е од овие сегашни, ова е нешто што било, што поминало. И само ќе ти кажам Југославија и би требало одма да го погодиш. Југославија. Претседател? Така беше. Тито. Моравме да го погодиме, пошто малку се граничи со, нели? Да. Па добро. Пак бил политичар. Бил политичар, да. Да. Е, па добро е. Е, па добро. Ова го истеравме. Ајде сега да видиме на забавни прашања, да видиме како ќе се снајдеме во некои интересни животни ситуации, така ли? Колкави букви сме, за да ги читаш. Да, да. За ја да ги читам, уствари. Да можеш да ми препишуваш, така? А гледа овие како е тешко. Бога ми да. Нели? Да. Тоа ти кажам. А ти за тоа вака ги читаш, да, за тоа. Добро. Ајде. Ај кога сме кај, нели, ликовиве во минатото, кој тебе лик ви бил највпечатлив во младост, детство, порано, кога сте го гледале на телевизија? Женска некоја може. Може актерка, може актер, пејач, кој што ви бил, нели? Инспиративен. Па добро, како инспирација, ако бенд, како бенд, ако збориме. Не, не, како себе, за себе. Еден некој. Хајде. Па добро, пак е тој тип еден од, ете, Џон Ленон, да речеме, или, да. Добро. Или некој, нели, тие некои работи и Битлси на времето кои што ги поставиле, кои што и ден денес, не се надминати. Сите гитаристи, сите тој саунд што они го свиреле на времето, тоа е нешто што кај мене лично, ете, остава некој впечаток и мислам дека и ден денес може да биде пример за било кого. А кога сме кај саундот, ве вади од такт новото време, новиот саунд, порано, нели, лајв беше лајв, сега пак е, да, но со примеси некои кои што веќе почнуваат и со додатни вештачки интелигенција, електронска музика, да. Електронски додавки. Мене лично не, пошто тоа си го прави времето, мора да се навикнеме ние на тоа, да. И онака, значи, кога слушаме таква музика, значи, веќе веројатно влегува во подсвест, го прифаќаш како модерна музика. Сега и дека треба да биде така. А во секој случај сѐ се врти у круг некако, на секои неколку години. Пример, на некои 7-8 години, некогаш, ете, едно време беше, не знам, рапот, нели, кога беа Слаткар, не знам, Тони Зе, не знам, тоа време кога вадеа многу хитови со Елвир, со ова, нели, тоа време. Па потоа нешто као народното повеќе се слуша народно. Па потоа пак нешто се враќа забавно, па пак рапот. Некако со текот на времето така се менуваат, него пак сето тоа некако се врти во круг. Добро, тоа на нашава сцена, иначе светски тренд е, нели, навлегува електронската музика. И онаа комбинација Од сѐ и сешто. Да. Да не можеш категорија да ја најдеш на песната. Е, така. Не знаеш дали е фолдер рап, поп, денс или нешто друго. Нешто трето. Измешано, да. Ти текна некој ТВ лик или? Да одиме на кој што си растел, па што Мислам, ти не мора водител, зборувам, нели, на телевизија си го гледал и ти бил. Рандом. Малку да ти, да не може да не ни текнува на нив, да. Да. Или некој бубњар, на пример. Па да, бубњари ме инспирирале, значи, ете, Дејв Векл е еден онака бубњар светски што сме учеле, што сме се труделе да најдеме некое видео во времето кога не беше YouTube експониран. И како го наоѓаш видеото и што правиш? Цк, стоп, стоп, пауза, пауза. Имаше порано видео школи, значи на оние видеа, ТВ касети, текнува. Да. Ма порано беше многу тешко. И онака ја преснимавме да се дојде до тоа, да, значи, од колеги од Хрватска, од кој како нашол, па се преснимувавме, значи само да може да гледаме, ете, некои, да речеме, 10 ствари што треба да ги, што сега можеш да ги на дневно ниво да ги симнеш, на еден клик да ги добиеш, да. Добро. Која е особината која не можете да ја поднесете кај себе? Кај себе. Па ја ако имам некои обврски, не можам добро да се наспијам. Другиот ден кога ме чекаат некои обврски, не можам добро да се наспијам. Да. дали е тоа некоја одговорност што треба, нели, да станеш рано, да не, и онака ми е другиот ден тежок, место да се наспијам и да се одморам. Како пред испит исто на факултет. Да, да, фаќа некоја трема. Да, да. Добро. Па, нешто слично, веројатно. Исто кога сум изморен, така, некоја лоша енергија која што не можеш да ја отстраниш на никој друг начин, освен да се одмориш. И знаеш, тоа многу често луѓето го гледаат и го приметуваат. А нешто денеска не си ми, знаеш, и не можеш со сила. Да, да се правиш добар. Со сила, него секогаш треба одмор, затоа што со нашава работа првенствено треба човек да биде добро одморен, добро одморен, така. Да биде здраво и добро нахранет, па за да може да отиде на свирка и да работи. Да, да. Кога сме кај храната, пред свирка се јаде или после свирка? Различни се. Па и пред и после. И цел ден. Зависи кој колку енергија троши. Пример, кај Игорче се троши. Мора да јаде. Апсолутно. Да. Исто и кај мене, мислам, јас секако не можам да отидам на свирка дека не се најадам убаво, нели? За да правилно се пее, се дише на дијафрагма, мора да е човек наједен, да има енергија. И па и негде на крај на свирка, пак уште еднаш да се касне. Благо нешто. Да може до крај да се издржи. Благо бурекче. Благо бурекче, тоа Па не, додуше на свадби, секогаш, нели, секогаш имаш храна, имаш пиење, така да. Добро, ме интересира што би направиле со милион долари. Опа. И мене ме интересира. Остатокот од бендот реагира со насмевка. Да, они мислат дали мислат дека ќе ги трошат или мислат дека 2 милиони ќе имаат. Они ќе имаат само 2 милиони, за вас не се предвидени. Не, или со бакшиш од милион. О, је. Ајде да видиме. Кој колку? Како ќе го делите бакшиш од милион? Како ќе го делиме? На шест, како што се дели, да. А како ќе го потрошиме? Е, тоа е малку, да. Па не знам ја. Прво што ти паѓа на памет, што би вложил голема сума на пари? Па не знам, би купил некоја плажа, не, мислам, некој кафич, некој простор на плажа. Некој простор на плажа, да. Или некој хотел, па за милион евра можда и хотел можеш да си купиш. Да, можеш. Зависи каде. Добро. Во Охрид можеш. Фидбек знаете каде. Во истиот хотел. Да. И тамо свирки си прават. Све тамо, разбираш? Све тамо. Е, стварно, не и текнало. Не, добро. Па не, зашто имаме собрано, блиску сме, па сега може да ги инвестираме. Добро, готово. Може да се најде хотелот. Дека не би се може да се изгради. Да, така. Излуксузирал малку, би излажал, значи секако нешто, не знам, би купил. Добро. Па некоја убава вила, некој убаво ауто, меѓутоа на милион долари секако и би помогнал негде таму каде што има потреба, со некој си 15 на 20 проценти од тие пари. Е, немој да ти се пушти кој. Што не ви се допаѓа во вашиот физички изглед? Ајде да ве видам сега. Ма како размишља? Се гледам, не, се гледам на екран, викам, да видим што ми фали, да. Ете, не стигнав да се исшишам пред емисија. Вака, ти за шишање не кажа. Со неспремни прашања, ова ретко се случува. Стварно треба човек да се Е, па така. А личат дека се многу лесни, а уствари треба да размислиш убаво. Ајде. Па не знам што ми пречи, ништо, стварно, вака. Ништо не ти пречи? Ништо, да, Ти се допаѓаш, завршен. Значи, нема, нема, нема. Па кај мене што ми пречи? Па ми пречи у последно време што гледаш овде. За листоците? Да. Знаеш дека има овако, сега не правиме реклами, не кажам како. Да, планирам. Што има, бре, кај? Има, бе? Ама што има? Садење коса. А, гате у филм сега садење коса, шиење коса. Стварно, не можам нему да му сушијат. Зошто? Не можам. Не можам. Може да му продаш, не може да му. Ако продаваш коса, и потоа оваа виштачка коса само е шиена. Ќе те однесов кај тоа на 16 години има, ќе ти среди све, ама треба да израснеш ова твојава. Ќе ја израсне душе малку. Ба нешто ќе направам, ама ето, отприлike тоа е нешто што ми смета. Му кажам, само ка ме гледа, ништо не му е ја. Тргна од садење на солариум, малку. Садење, пуштање, плетење. Стигна до кате фризура. Добро, имаме вака сега. Што би се прашале меѓу себе, ама одма вака што ви текнува на памет? Ајде, добро, ја имав друго, ама ајде тоа. Кеца, кога одиш за Грција на одмор? Знам дека ќе одиш у Грција. Уф, првиот момент што се ослободам. Значи кога? Го знаев и тоа, го знаев одговорот. Наредна недела? Сигурно. Моgu. Добро. А се брзо, Игор? Кога ќе ми ја направиш сталката за конгите? Е, вака јавно да те видам. Еве, на следната свирка, значи на следниот настап Да пратиш, снимка да ни пратиш во емисија да ни пратиш во емисија да пуштиме дека е направена. Зашто веќе конгите му се Конгите се кај мене, се направени, чекам само салак да ми направи. Да. Е, слушај сега вака, само да ти кажам, ова се врзува, дали е вистина или лагова, тоа веќе да знаеме, со следното и со тоа заокружуваме. Да. Во кои прилики лажете? Не во емисија, така? Овој пат не излажа дека ќе направиш. Да, ќе направам, ќе пуштиме слика. Добро. Ќе ги сликаме, не, на социјални мрежи. Во кои прилики лажеш? Кога лажам? Па лажам, не знам, морам да признаам, нема некој што е искрен 100% за се, и значи сите лажеме кога има потреба некако за нешто. Да се извадиш. Кога касниш, пример. Да. Така што ќе кажеш? Гума ми се дупна, полиција ме застана. Да, нешто ќе се Мора нешто да се извадиш. Добро, готово. Аца? Јас? Па јас сум обично искрен, дури кога на некого не му одговара тоа. Стварно? Меѓутоа, да. Кажуваш вистина? Да. Добро. Кажувам. А би излажал ако некого треба за некоја работа да заштитам, некој што ми е близок. Да не го повредиш. Па нешто така, на тој начин. А инаку сум брутално искрен скоро секогаш. Одлично. Тоа е реткост во денешно време. Пееме. Ајде да пееме. Што да пееме сега, ништо? Македонската таа. Ајде да изиграме нешто. Да, да, Жан, знам дека сакаш да изиграш нешто сега. Ти врти кранот. А, може, добро, да. Ајде, која? Немам пари, сребро, злато, немам дарови. Со мене се, мајко, само моите чалги. Срце носам јас за неа, не ме враќајте. Ноќи не спијам, мајко, таа ми е се. Дајте ми ја, дајте ми ја, бисера, моја мома сакана. Дајте ми ја, дајте ми ја, бисера, од бисер поубава. И уште еднаш. Дајте ми ја, дајте ми ја, бисера, моја мома сакана. Дајте ми ја, дајте ми ја, бисера, од бисер поубава. Браво! Фидбек бенд на Телма телевизија во Никој како. Реклами, па пак песна. Идеме уште една, да. Ми изнасмеа, е. Такви Добре дојдовте назад. Никој како. Како ти направи слачата? Чека, чека. Ќути, чек, чек. Готово. Има и полоши. Има и полоши од се клати, али тоа е фаличното кај тебе. Фаличното си го прибра, тоа е, кому како среќата. Да, Фидбек ни се на гости, додуша ни беа со оглед на тоа дека треба да завршиме денешнава дружба, навистина брзо проаѓа кога имаме добро друштво и многу музика, така да ви благодариме многу за тоа. Верувам дека ќе биде успешен периодов кој што следува, со оглед на тоа дека имате вашата прва песна заедно со Аце во бендот и верувам дека ќе наидете на добар прием кај публикава, нели? Ја верувам дека конгите ќе му ги направиш и дека ќе пратиш слика како што договоривме. За следна. Така, така. Договор си е договор. Договор. Па да ни дојдете пак. Благодариме на поканата. Штом има нешто ново секако. Тука си, никога нема ново, тука си. Нема проблем. Секогаш Само за музика. Пријатно, убаво, интересно и секоја чест и вие продолжете вака успешно. Фала ти, фала. Фала ти. Па, една фата да ја удриме на крај. Може една ката. А ние се гледаме утре, една фата или ката, како сакате. Либето ми го зеде ти, рана на срце ми отвори. Ај, фато. mori dušmanke, velekatilke. Aj. Fato mori dušmanke, prokleta da si. Многу време си се љубевме и лоша дума не рековме. Fato mori dušmanke, velekatilke. Aj. Fato mori dušmanke, prokleta da si. Фала ви, фала ви. Като!